Здраво живо, јас сум Димче, добро дојдовте во уште едно моје видео. Овој пат ве носам да ја истражиме и да ја видиме долината на пирамидите. Тоа е една долина во која што има 5 пирамидални ридови, односно пирамиди, и ќе одиме да ја видиме. Да продолжам со видеото за долината на пирамидите, би сакал да се заблагодарам на сите мои членови и поддржувачи и да ве поттикнам и вас другите да станете членови, да го поддржите Сонцогор, затоа што Сонцогор е еден мал, независен YouTube канал кој што не е мејнстрим, па му е потребна директно вашата поддршка. Членови се станува, се оди на каналот, се бира опцијата Membership, се оди на Join и таму бирате одредена месечна претплата од 90 денара па нагоре, со која што може да го поддржите Сонцогор каналот. Ви благодарам од срце, а ние се враќаме на видеото. Шетајќи по овие места кои што нудат поглед во некое древно минато, не можам а да не мислам за тоа што е всушност историјата, дали знаеме ние нешто за историјата, какви цивилизации живееле на овие простори претходно и што можеме ние да ископаме од сето тоа и зошто толку малку ни е дадено. Историјата се заснова на некои предпоставки, самиот збор и сторија, значи сторија, сите знаеме сторија е приказна, а додека пак англосаксонскиот збор е his story, што во превод би значило негова приказна, значи ние не ја учиме нашата приказна за историјата, ја учиме неговата приказна. И јас често кога сум на овие места размислувам за тоа, ги гледам сите овие градби и се прашувам каква е оваа цивилизација што ги направила, затоа што овие пирамиди што ги гледате се направени од луѓе и се со цел да имаат енергетска улога, односно се појачувачи на енергијата, затоа што порано ги граделе пирамидите за да служат за појачување на енергијата која што доаѓа од мајката земја и да се шири на околината. И они ги викале енергетски места, тие места најчесто ги правиле пирамидите на места кај што два сончеви зрака се поклопуваат, односно тоа е тој X што го означува богатството. Богатството не е ништо повеќе, туку е енергија, а X-от го прават сончевите зраци. Многу ретко се случува тие да се преклопат и да создадат X. Нашите предци ги набљудували и на тој начин ги наоѓале овие енергетски места и граделе пирамиди на нив. За пирамидите сите земаме пример од тие египетски пирамиди кои што се направени од големи камени блокови, меѓутоа не сите пирамиди се направени на тој начин, а во Египет не постоеле ридови кои што може да се моделираат или карпи големи, па затоа тие морале да ги прават тие пирамиди од парчиња камен, односно да го обработуваат каменот и да градат пирамидални форми, затоа што во некоја мината цивилизација пирамидите ја одржувале енергијата на планетата Земја и на луѓето. Тие биле појачувачи за енергијата, исто така биле и место каде што луѓето оделе да добијат информации, така да порано немало како сега интернет или било што го имаме сега. Тие биле на друг начин поврзани со универзумот и со космосот и тие оделе на овие места како што ги гледате сега за да добијат информации, за да знаат што да прават. И тие се си го базирале својот живот, својата цивилизација, својот напредок, исклучително тие информации што ги добивале. И кога се доаѓа на овие места, секој што ќе посети ова место ќе осети дека енергијата му е зголемена
дека се наполнил на некој начин и дека добил одредени информации. За жал, ние сега не сме толку развиени и немаме толку чист ум да можеме да ги примаме сите информации и секако не веруваме дека можеме да ги разбереме. Меѓутоа, оваа долина на пирамидите е тука, вреди да се посети и е единствено место во светот каде што на една до друга се наоѓаат 5 пирамиди и верувајте, енергијата е преубава, а жал ми е што околината е цела обработена, меѓутоа дел од пирамидите се зачувани, сигурно имало и повеќе, меѓутоа овие 5 се тука и представуваат една реткост. Македонијо, мистична и длабока земја. Ви благодарам што бевте со мене во уште едно моје видео. Јас си заминувам, ќе фаќам аутостоп и се враќам на кај имотот. Не успеав да фатам аутостоп, одам сега во селото, да си фатам автобус. Толку од денешната авантура. Ви благодарам што бевте со мене на овој ладен февруарски ден. Се погоди ветровито, сонцето беше тука, но сепак беше интересна прошетка. Се запознавме со уште едно интересно и уникатно место, кое што вреди да се посети, место кое што може да ве инспирира, да ве наполни со енергија и да ве поврзе со вашите корења. Ви благодарам уште еднаш, не заборавите да станете членови, да се претплатите, да го споделите ова видео, да го поддржите Сонцогор како што само вие знаете. Убаво и интересно. Ви благодарам, а ние се гледаме во некое мое наредно видео или низ нашата убава Македонија. Поздрав и секое добро!